Видите, имаше еден текст, скоро се појави, кој што направи пресек колку се македонските амбасадори професионалци и колку се со партиски бекграунд, апропо законот за надворешни работи, кој што знаеме дека предвидува 2/3 да бидат од амбасадори. 33 амбасади, 7 професионалци, останатото? Да, добро, тој текст има мали пропусти, 7 професионалци што ги прогласува, половина од нив се исто така заткриени членови на СВСМ, така што во главном нашата амбасадорска фела е 90% блиска до СДСМ, директно со членска книжка или индиректно по партиски, пријателски, семејни линии. Не можете вие, тоа е моја теза, не мора да се сложат соговорниците, не можете вие, и многу ми е жал што не дојде господја Илинка Митрева, која што требаше да дојде да ги крстиме тука јавно, пред македонската јавност, да ги крстиме овие тези, да видиме што таа ќе одговори. Јас не знам зашто е отсутна, но време е да излезе да одговори на македонската јавност, зошто е ваков составот на амбасадорите кои што ја представуваат Македонија. И ќе ви кажам зошто. Зашто денеска се води дебата помеѓу премиерот и председателот на државата, и председателот на државата вели ајде да не праќаме амбасадори кои што не се професионалци, односно се партиски припадни, да пратиме професионалци. Па јас би прашал кои се тие професионалци, еве да не именувам професионалците кои што 15 години работеа по диктат, како и многу други државни структури на партијата и на Бранко Црвенковски. Он ја вовлекува владата и премиерот во еден круг од кој што би се заплеткала владата и не би имала соодветни одговори, а дипломатијата би била и понатака дополнително партизирана, и ако не кажеме партизирана, тоа ќе кажеме и убеден сум дека ќе биде непрофесионална. Видете, овие мои ставови не се партиски, овие ставови се на човек кој што ја анализира дипломатијата. Ако е се толку убаво како што го представуваме, ако ние имаме акциони планови, ако преговараме, зошто Бугарија и Романија отидоа таму каде што се членови на Европска унија, се членови на НАТО, а ние стоиме во место? Толку ли е судбината или среќата не наклонета? Па не, одговорот не е во некои метафизички категории, одговорот е во нас. Кои се луѓето што седат 17 години во МНР? Треба да ја лоцираме одговорноста. Видете, ние не сме слушнале една дискусија за бившиот наш амбасадор во Вашингтон, и тоа не зборам за Љупчо Јордановски, што правил 4 години и како се спротивставил на грчката кампања и со кои потези он ја мотивирал македонската емиграција да се спротивстави во 50 држави, во 50 локални конгреси, сенати, бидејќи во главном се водомни и во државите законодавните домови кај нив. Како сме се спротивставиле ние? Ние сега се чудиме Конгресот донел таква кованица каква што донел. Таа е Конгресот, Сенатот, Законодавниот дом на САД. Зошто е тоа така? Мора да ги најдеме решенијата кај нас. Се некој друг не е виновен, секој нас добро функционира. Мислам дека е време да погледнеме во нашиот двор. Добро, многу пати